Специалното обвинителство одговорило на жалбата за притвор на Горан Груевски, Тони Якимовски и Никола Бошковски, на кои апелациониот суд им определи притвор. По скоро 10-дневно префрлање на одговорноста, печлениот Советот Врховен суд е последната адреса која ќе треба да реши дали тројцата обвинети во тврдина и таргет, предметот кој се однесува на масовното прислушување во Македонија и набавката на опремата за следење на комуникациите ќе бидат спроведени во притворското одделение во Шутка. Приначувајќи го првостепеното решение определувајќи притвор, апелациониот суд ги поучи дека имаат право на жалба до Врховен. Ситуација која обвинителите од тимот на Катица Јанева ја толкуваат како нова пракса, воведена за случајот со бизнисменот Сеат Кучан обвинет во случајот Труст. Адвокатот Звонко Давидовиќ ова го смета за показател дека специјалното обвинителство има и специјален третман од судовите. Секој пат решението за притвор веднаш стапувало на сила, значи во мигот кога сме биле пред судија на предходна постапка, во време на жалбата нашиот клиент бил во притвор. Исто се случувало и во врска со продолжување или жалба на притвор и до повисокиот суд. Ова е прв пат вакво нешто во прашање и создава едно чувство на продолжување на работењето на судот по оној принцип дека специјалното јавно обвинителство има специјален третман, додека основното јавно обвинителство има еден сосема друг третман. И се оно што ќе го предложи како мерка предлог за притвор, дека и ќе добие мерка притвор. Некс началникот на Питата управа Груевски му е определен притвор поради можноста да побегне од земјава, но и да влијае врз сведоци. Во своето образложение, апелационите судии наведоа дека тој во компјутер запишувал како треба да се однесуваат повиканите лица во СЈО и на кој начин да дадат исказ за да заштитат свој колега. Според Давидовиќ се создава впечаток како судиите од двата суда да читале различен предмет. Едните како да не го читаат истиот предмет, бидејќи меѓу другото, покрај основите за притвор, како што е опасност од бегство, влијание на сведоци, таму ви стои во законот дека постојат и други работи кои се ценат во врска со определувањето на притворот, па законодавецот предвидел дека меѓу другото и за претената, предвидената казна влие на истото, тежината на кривичното дело. Ако сето тоа го имате во предвид, како различни предмети да читале првостепениот и апелациониот суд? Судиите од второстепениот суд, определувајќи притвор, образложуваа дека постои сомнеж за бегство и на поранишниот шеф на кабинетот на Мијалков Тони Јакимовски и вработениот во УБК Никола Бошковски, за кого заклучиле дека им сугерирал на свидоци како да одговараат на прашањата од специјалните обвинители. Сега Врховниот суд, откако ќе ги комплетира жалбите, има рок 48 часа да донесе одлука.